и покрај тоа што претрпевме три порази на домашен терен, и знаете, природно е после секој пораз да се чувствуваме разочарани и да се преиспитуваме што сме се можеле различно да направиме. Сепак во овој случај мислам дека ние прикажавме една добра игра, прикажавме дека можеме да изиграме добро. Имаме сега една недела да се одмориме, да се подготвиме на натпреварите кои што се играат на гостински терен и би сакала овој проект на македонска женска одбојкарска репрезентација да продолжи да се развива и во иднина и во годините што доаѓаат, бидејќи, знаете, репрезентација не се гради во една година. Потребно е долги времиња да поминат, да се изгради еден стабилен систем, па победите со тек на време сами да си дојдат. Првичните импресии кои што ги имавме на домашен терен, со тек на натпреварите и со тек на сетовите како што течеа, мислам дека поминаа. Знаете, да играте пред домашна публика си носи еден притисок со себе, бидејќи сакате да се покажете најдобро, но натпреварите кои што ќе ги играме на гостински терен, знам дека ќе се прикажеме подобро и верувам дека ќе освоиме барем минимум два сета, а на крај победа против која било екипа.